Федерацијата на фармери на Македонија и официјално против рудници. Со соопштение ја известија јавноста дека застануваат зад граѓанските иницијативи во југоистокот, каде во моментов се води кампања против отворање на рудници. Од Федерацијата велат дека по консултацијата со своите членови, како и со експерти од областта на земјоделието и животната средина, било констатирано дека рудниците ќе направат штета на земјоделското производство. По разгледувањето на елаборатот од рудникот, кој дава податоци за загадувањето, значи што би било од ископот, и увидовме дека со користењето на тие методи ќе ни го загадува производството. Значи, сите тие органски производители ќе ги изгубат, значи, сертификатите първо за органско производство. На 3 км од рудникот имаме 10 бунари кои го полнат дојран со вода. А од истите бунари пие и богданци вода. Значи, ќе направат огромна еколошка катастрофа. Не само по населението, туку по цела флора и фауна. И затоа Федерацијата на фармери изгради став дека го поддржува, ја поддржува иницијативата за изяснување на граѓаните против изградба на рудникот Катандов. Од Федерацијата велат дека вкупната обработлива земјоделска површина во Валандово, Богданци и Дојран е 13.681 хектар и во иднина доколку се прават истражувања и јавни дебати за отворање рудници како и други индустријски објекти, општините би требало да ги консултираат и земјоделските здруженија за навремено да го дадат своето мислење. Богданци в недела ќе има референдум за рудникот во Казандол. Ќе се гласа на 12 гласачки места во општината, а право на глас имаат околу 7.000 граѓани. На 18. јуни, за истиот рудник референдум ќе се одржи и во општина Дојран.